Не се плаши мажот од твојата промена, туку од жената која повеќе не молчи. Многу често слушам жени кои од сопругот ги добиваат истите реченици, ама во различна форма. Што ќе ти коуч? Ништо не ти е. Пак фрлаш пари на глупости. Место да се смириш и да седиш дома, ти само нешто копаш, нешто бараш. И најлошо што во тој момент многу жени мислат дека навистина претеруваат. Дека се себични, дека се неблагодарни, дека треба да молчат и да се среќни што имаат сѐ. А вистината е дека на некои мажи не им пречи твојата работа на себе. Им пречи што ќе се случи кога ти ќе почнеш да растеш. Затоа што кога ти ќе зајакнеш, тогаш повеќе не прифаќаш минимум. Кога ќе поставиш граници, повеќе не може сѐ да биде како што нему му одговара. Кога ќе научиш да кажеш не, престануваш да бидеш онаа која трпи сѐ и турка сѐ сама. Ако ти беше ова корисно, да следи ме. Тука учиме како да растеш без да имаш потреба да се намалуваш заради другите.